Пиперката Каролина влезе во Гинисовата книга на рекорди како најлута пиперка во светот. Тоа е околу 2,2 милиони луто на скалата на пикантност на Сковил, што е за 200.000 единици полуто од солзавец или бибер спреј. 38-годишниот Далибор Милошевиќ од населбата Брзи Брод во Ниш, шампионот во Србија во дегустација на најлути пиперки, го изел во речиси еден залак и за Новости опишал како изгледа кога имате жив оган во стомакот. Тој демонстрираше и опиша како изгледа да се јаде пиперка која е повеќе од 100 пати полута од обичната што се одгледува кај нас. Веќе по првиот залак почна икањето, додека од очите течеа солзи, а гласот стана рапав и тенок. Тој вели дека јадењето лути пиперки е до некаде слатко. Меѓутоа, што се однесува до овие отровно гневни луѓе, тоа веќе не е уживање, туку тортура, поттикната од инат и желба за победа. Веќе е како што е, делува некој натпреварувачки дух, веќе не ни е убаво, но се обидуваме да докажеме кој е најдобар, додава тој.